Коалиција на дневна база помеѓу СДСМ и ВМРО ДПМН денес на оставка го принуди председателот на ФК Брегалница Ангел Бојаджиев. Градоначалникот ги изврши промена во раководната структура на фудбалскиот клуб Брегалница. Второ, градоначалникот до Советот да достави извештај за извршената промена на раководството, наведувајќи ги новите членови на управата. И трето, исплатата на паричните средства, одобрени со одлуката на Совет, да почне да се врши по извршената смена на раководството на фудбалскиот клуб Брегалница. Без многу размислување, советниците на ВМРО и СДСМ ја прифатија понудата. И Бојаджиев во истиот момент стана жртва на него гневните советници од СДСМ. Брегалница испаѓа во втора македонска фудбалска лига, соочува се со недостаток на фудбалски кадар и се уште е под знак прашање дали Брегалница ќе се избори и во втората македонска фудбалска лига. Одговорноста директно да ја поднесе Ангел Бојаджиев, односно председател на акционерско друштво Брегалница. Од причина, ако сум јас причината за слабата игра и за резултатот кој што го постигна Брегалница, а ја презадов на сезона, речи пред испаѓање на последно место, јас денес поднесов оставка до бордот на директори и ќе се произнесат во мојата оставка. Сакам да напоменам и најодговорно тврдам дека до сега немам учествувано во ниту една игра, ниту едно месење на утакмици или давање на бодови во штипските сили на други клубови и ниту едно законско неработење. Се е работено во рамките на законот. И цел беше да најдеме спонзор на самата Брегалница или да се продат акциите во целост или некој да ја купи целата Брегалница во целост. Дури направивме договор кој требаше да го подпишат самите советници и да се усвои од страна на Советот, со тоа и ќе бидат заштедени пари на граѓаните, но тоа не се случи. Од причина позната само на дел од советниците. Денешната оставка на Бојаджиев за СДСМ е трофеј на човекот кој со години ги надзборува, демантира и разочарува во Советот. А последното понижување беше во јануари, кога јавно ги натера да си ги платат сметките за вода. Од друга страна, на нив им се придружија и советници од ВМРО, кои исто така кон Бојаджиев одамна ги имаат засукано ракавите. Истите од него барале да им се платат сметки за резервни делови на автомобилите, да им се подпишуваат сметки за ручеци, да им се вработуваат блиски, да не плаќаат за вода и слично, а биле одбивани. Сега првата прилика им се укажа и тие со задоволство ја искористија. Бев уценуван од страна на одредени советници, затоа што не ги исполнив нивните желби и затоа се случи ова денес што се случи. А сакам да напоменам и дека дел од советниците кои што толку многу ја сакаат Брегалница и кои што денес изгласа условно пуштање на парите, секогаш кога доаѓаат, ако толку многу ја сакаат Брегалница, може да си купат карта кога ќе дојдат на самиот стадион кој чини само 60 денари, како што тоа го прават и обичните граѓани. Можат за нивните деца кои што тренираат во ФК Брегалница, кои што имаат деца, да си платат 600 денари како што плаќаме сите ние. Моето дете тренира во ФК Брегалница, јас си плаќам редовно за негово спортување. Освен ова, картите на некои им се сложуваат и со внатре-партиските поделби, но и лични амбиции. Некои советници се под контрола на пратеници, а други имаат амбиции за градоначалници. Сето ова заедно ја стокми коалицијата СДСМ ВМРО со рок на трајање од 5 минути. Инаку Бојаджиев на чело на Брегалница е од ноември годинава. Во тој период вратени се дел од долговите на Брегалница, обезбедени се повеќе нови играчи, поставена е вештачка трева на стадионот и се обновени седиштата на трибините.